Добро утро и добродојдовте во 24 од си срце. Денеска ден понеделник и вистинско време да ви посакам да имате успешна работна и приватно, нели, убава почеток на неделата. Уствари, успешноста итекако влијае на самодовербата или обратно, самодовербата влијае на успешноста. Токму за неа ќе зборуваме денеска со нашата гостинка во студио на тема самодоверба, односно тренинг за самодоверба, магистар Милка Оловска. Добро утро и добро ни дојдовте. Добро утро, добре ве најдов, поздрав до вас и до гледачите. Убав почеток на работната недела, да зборуваме за самодовербата и како успешно да им тргне неделава, но и другите нели денови и животот на луѓето. Ќе зборуваме за самодовербата од страна на психолог и психотерапевт, како што сте вие, што представува самодовербата и што влијае на ниска или на висока самодоверба? Самодовербата е црта на личноста, што значи во текот на животот можеме да ја стекнеме, односно да ја научиме. Тоа не значи дека се раѓате со самодоверба или ќе имате или ќе немате. Значи, пошто може да се стекне и да се научи самодовербата, оние што имат ниска самодоверба не треба да очајуваат заради тоа, затоа и се организираат бројни едукативни работилници, вакви настапи по јавни медиуми, некои што јас или колегите говориме токму на овие теми. Значи, самодовербата е нешто многу важно во нашите животи и влијае како во животот ќе се движиме и професионално, и приватно. Влијае и на квалитетот на односите што ќе ги воспоставиме во однос на нашите деца, меѓутоа најмногу влијае каков однос, односно каква слика ќе имаме самите кон себе, дали ќе стагнираме во животот или ќе си поставиме цели и ќе се мотивираме тие цели да ги постигнеме, зашто не е доволно да поставите цел онака проформа. Ако на вистина се сомневате дека имате способности и капацитети, тие цели да ги реализирате. Најчесто луѓето кога малку ќе поработат делимично на проблемот наречен самодоверба, односно ниска самодоверба, или ќе дојдат во контакт со некоја селф-литература која нуди така инстант техники на брзина нешто да се направи, ќе пристапат еуфорично, меѓутоа брзо од тоа се откажуваат, зашто ништо во од аспект на психолошките промени на луѓето не се случува преку ноќ, така и во контекст на нашата тема не треба да се очекува дека она што ќе биде презентирано на на тренинг за самодоверба, за кој што подоцна ќе зборуваме, сите тие бројни техники и вежби, ако нормално не се применуваат и во тоа треба човек да константно и конзистентно да работи на тоа, ефектот ќе биде евидентен и обратно, ништо не може да се направи само со една техника која сте пробале и да очекувате некаков пресмрт во вашиот живот. Луѓето денеска често ги мешаат и кога станува збор за еден тип на лажна самодоверба, јас се трудам во сите прилики да потенцирам дека оние луѓе што остават печаток дека се, да речам, што истакнати во средината, во однос на нели гардероба, брендирана гардероба, возило и така натаму, не значи дека таквите луѓе немаат. Меѓутоа, често преку изгледот материјалните добра луѓето се обидуваат баш ниската самодоверба и бројните комплекси на помала вредност да ги сокријат зад таквите, да речам, обштествено, односно социјално признаени компоненти, дека вие се движите во елитно друштво, се облекувате и секога сте забележени, така натаму. Значи, не сакам да бидам погрешно разбрана и тие луѓе имаат здрава самодоверба, меѓутоа не е често репери меѓу нив, особено се препознават луѓе што средината ги третира како луѓе со висока, а во основа имаат лажна самодоверба. На тој начин ја заскриваат таа ниска самодоверба? И така... комплексите на помала вредност, токму така се скриваат... Со истекнување за... себе си во средината? Да, за таа лажна самодоверба. Значи, а нас проти нив? Имаме луѓе кои што имаат висока и ние сакаме да потенцираме и здрава самодоверба. Значи, тоа се луѓе кои што едноставно
Ви нема да го препознаете од аспект дека тој во друштво ќе се истакне и ќе потенцира колку е тој способен или колку уме нештата да ги прави успешно и подобро од другата личност. Напротив, тој ги почитува сите успеси на другите луѓе, меѓутоа уме да каже и за собствениот успех што го постигнал дека тоа е негова заслуга. Таквите луѓе, едноставно, кога ќе доживеат неуспех, а сите што работиме, има периоди кога сме и помалку успешни, за разлика од личност што нема самодоверба, кој што веднаш при првата пречка се откажува, овој човек, оваа личност смета дека, ја се извинувам на гледачите, ама и сигурно се забележува на снимката. Да. Таа личност, значи, неуспехот го третира како една скала што го води кон успех. Не е пристојно, знам, ама... Да, ова е период на настинки и на вирус, така да ќе опростиме нели на состојбата и уште еднаш благодарност пошто покрај и тоа што имате симптоми нели на настинка, требате да ни бидете гостин во емисијата. Е непријатно, ама заради гледачите и заради вашата телевизија која е почитувам, често гостувам, дојдов се, не знам дали направив правилни избор вака. Да ми просто гледачите. Да. Значи имаме два профили на луѓе кои оние кои што имаат ниска и висока самодоверба, ете како може кажувате дека на тие кои што имаат обично ниска самодоверба знаат тоа да го затскријат со однесувањето кое што е нагласено можеби во друштвото, кое што можеби се истакнува со нешто посебно за да ја нахрани таа ниска самодоверба, но наспроти нив имаме личности кои што се сигурни во себе, нели? Со изградена самодоверба. Тоа се сигурни луѓе, тие знаат и уме да излезат од комфорната зона. Потоа не се оптеретуваат со негативни мисли, односно знаат да излезат. Дали тоа значи дека позитивното мислење е одлика на луѓето со висока самодоверба? Апсолутно, апсолутно. Како и позитив, они не дека немаат негативни емоции, меѓутоа не ги искажуваат, долго време да ги оптеретуваат. Додека пак луѓето кои што имаат ниска самодоверба, предпочитаат негативно да размислуваат. Тие што имаат ниска самодоверба, едноставно имаат сосема лоша и негативна слика самите за себе. Живеат во некоја комфорна зона и не излегуваат од таа комфорна зона. Деретени се со тоа како средината не ги прифаќа или не ги прифаќа, одма се откажуваат од... Дали тоа значи дека и тие немаат своје мислење, свој став за работите? Не. Значи, тие може би знаат каде ја прават грешката, меѓутоа, со оглед на тоа што многу се сомневаат во своите способности, односно капацитети, тие фактички... предвреме се откажуваат од целта што ќе постават. Ако немаат водач, некој што паралелно со нив ќе работи на реализација, едноставно ќе се откажат и ќе кажат, еве, јас пробав, не оди. Тоа се луѓе кои што не умеат да кажат не, и кога мислат да кажат едноставно да, постојано кажуваат да, и кога е длабоко во себе, треба да кажат не, знаат дека треба некого да одбијат. Да речеме, испланирале нешто во текот на денот, се јавил пријател, му вика, ќе излеземе. И неговиот план паѓа во вода и го прифаќа, да речем, предлогот на пријателот. Не умеат едноставно да кажат не. Не умеат да излезат од својата комфорна зона, е, затоа што комфорната зона дава чувство на контрола и на безбедност. Постојано се оптеретени со негативни мисли, не умеат да се растеретат од емотивниот багаж, од нивното минато што со себе го носат и така натаму. Значи, постојано како да функционират не е ни климави нозе. Држат до тоа какво е мислењето на околината, на средината и ако да речеме денеска се расположени, меѓутоа некој настапи така поарогантно, тие веднаш ќе почнат кај себе да барат вина, со што и на кој начин тие допринеле тој човек на таков начин кон нив да се однесува. Значи, она што е важно кога имате самодоверба е да не се менува таа и да не биде дневно, да речам, променлива, ако е здрава и висока, човек и кога нема неуспех, знае дека поседува можности, поседува способности и неуспехот, како што прекрасно кажа, е скала што го води кон успехот. Ако во друштвото доминира некој луѓе,
ova lično što ima visoka samodoberba nema da go smeni stavo zato što ne, toj stav njegov je kontradiktoren sa nekoj što je, da rečem, zvezda i omelem mm-hmm. društvo. To znači, lesno ne gimenuvat, međutim, umeat i sakat da slušat argumenti sa koji što drugata ličnost jednostavno ke go opovrne njegovo mislenje. Iako konstatira deka na vistina ne je pravo, ume da kaže deka zgrešil i da se koregira. A ove ljudje koji što pak imat lažna, tako narečena visoka samodoverba, gdje prepoznajete po njim na ta arogantnost, drsko svo odnesuvanje, to nadmenost, jedan egocentrizam, jedno postavuvanje nad drugite luge, tako što malko se omiljeni krugot na prijatelji sa koji što oni kontaktirat je mnogo minimalni. To se da rečeme stari prijatelji koji što jednostavno bez navreda predstavuvat jedan vid na dekor. Tak. Тука ќе направиме и кратка пауза за рекламниот блок, а подоцна ќе бидат вклучени и гледачите кои што ќе може да постават некое прашање или совет, а ќе го најавиме и тренингот за самодоверба. Но одиме прво со рекламите. Направете го вашиот VIP комбо и заштедете. Плюс, добите Sony Xperia E5 за 0 денари. Повеќе за вас. VIP. Блокмакс е ефикасен при различни типови болка. А сега, достапен во форма на гел за локална употреба. Пред употреба, внимателно да се прочете упатството. За индикациите, ризикот од употребата и несаканите дејства на лекот, консултирајте се со вашиот лекар или фармацевт. Крварење на нипцата, парадонтопатија, губење на забите. Лакалут Актив штити од крварење на нипцата и ја спречува парадонтопатијата. Подобрување на состојбата на нипцата се забележува што од првата примена. Лакалут Актив. Здравјето почнува од устата. Врвно хаде доживување со кристално јасна слика и најбараните канали. Регионална сателитска платформа било каде во Македонија. Гледај кристално јасна слика на преку 20 хаде канали, веќе во основната понуда. Новата платформа Total TV V2.0. Бесплатна инсталација, сет-топ бокс и антена. Вие сте со 24 од Сисрце, ова утро, понеделник, денеска зборуваме за самодовербата и секако да го најавиме и настанот кој што ќе се одржува наскоро, односно тренингот за самодоверба. За таа цел гостин во нашето студио, како што предходно ви ја најавив, магистер Милка Оловска, психолог и психотерапевт. Воедно, денешното гостување ваше, освен што тематски ја обработуваме самодовербата, е и најава на настанот кој што ќе се одржува наскоро, односно на 9 и на 10 ноември во Паблик Рум, дводневна едукативна, може да се каже, работилница, така, од 18.30 часот до 20 часот и 30 минути, Паблик Рум, кажавме 9 и 10 ноември. Па, еве, тука би сакала и еден вове да кажеме што тука конкретно оние што би сакале да дојда да ја посетат и да слушнат нешто повеќе за самодовербата, ки имаат можност да слушнат, па може би да научат. А треба да го кажем и телефонскиот број каде што можат и да се најават и да се обратат сите оние што би сакале да дојдат, а тоа е 070-585-033, каде што ќе можат да ве добијат вас и да се информираат повеќе за она кое што ќе следува, може би и општо за нешто друго. Ајде се да го најавиме настанот кој што ќе се одржува во Public Room, 9 и 10 ноември, што тука конкретно ќе можат да слушнат и да научат оние кои што ќе дојдат. Вие дадовте сосема убава, да, дури прекрасна, да речам, најава за настанот. Настанот носи наслов «Тренинг за самодоверба», ке се зборува, акцентот ке биде ставен на конкретни вежби, техники, методи, што во пракса до сега се потврдени како сосема успешни, значи секој се става акцентот на техниките и вежбите.
се дават конкретни појаснувања како тие да се применат. И не само за конкретната тема, акцентот се става да луѓето научат и тие техники станат дел од нивното секојдневие. Значи, не се тоа некој инстант, не, но... Така, што во моментот може би се во мојата практикува? Пракса, да речам, доста веќе години работам оваа работа и практично се проверени. Меѓутоа, акцентот нема да биде ставен само на самодовербата. А ке зборуваме за самодоверба во однос на возрастните луѓе, е сека, секој е добре дојден што сака да работи на планот на зголемување и стабилизација на неговата самодоверба, зашто тековно може нашата самодоверба да осилира, како што е промена на расположението, може во текот на денот да ја имате или да ја да се намали, но подосна и за ова малку ќе објаснам. Значи, ако им се случуваат одредени животни кризи, не им одат работите приватно или професионално, или на релација, да речем, во семејството, може би е време да размислат и да ја најдат вистинската причина, или ако не, се им паѓа тешко, не одат напред, стагнираат, стојат во место, не умеат да кажат не, не умеат да излезат од својата комфорна зона и така натаму, дека на вистина е време да размислат како стојат кога станува збор за самодовербата. Значи, нема поле. Во секоја пора в нашето секојдневие висината, односно дали е здрава самодовербата или е лажна или е негативна, сакале ние тоа да го признаеме или не, дојде до потполн израз во нашето мислење, во нашите чувства, во однос на нашето однесување, постапките генерално и така натаму. Значи, јас давам апел и од се срце ги покажам вам луѓето да дојдат, да не се залажува дека само со тренингом ќе успеат, меѓутоа, ако вие им презентирате доволно добри и податни техники и вежби, а ја зад мене стои многогодишно професионално искуство, јас, а лесни се и едноставни при тоа за примена, јас сум убедена дека на вистина ќе им се помогне. Иначе, што се однесува до некој посебни барања во однос на тренингот, значи, добре дојдени се сите полнолетни возрастни луѓе. Иначе, од досегашното искуство, границата е некаде околу од 25 до 45 години, во просек зборувам, и секогаш побавеќе се присутни припадничките од понежниот пол. Не знам зашто така, меѓутоа, така е. И повторно сакам да потенцирам дека едукативната работилница не е групна психотерапија на кој што луѓето ќе треба пред непознати да изнесува својата интима. Так. Значи, кога ќе бидете присутни, апсолутно е важно, јас постојано на сите медиуми тоа го потенцирам, затоа што уште имаме некако нејасна диференцијација што е групна психотерапија, а што е групна работилница, може би, да, едукативна работилница, затоа што вие можете да бидете активни, да поставите прашање, да побарате објаснување, да контрирате, ако не се слагате, да се најде, но тоа е како група на пријатели што сме се собрали еве да работиме на одредена тема, одредена проблематика. Значи, ваш личен избор, дали ќе бидете во улога на слушател, или активно ќе учествувате на работилницата. Не Како сам... е вашето искуство до сега со овие работилници? Ова не е прва работилница, не е прв тренинг, вие кое што секако, го давате? Секако дека не е. За среќа полека, морам да бидам искрена, тоа е полека, не е тоа рапидно. Меѓутоа, ја знам и од искуство кога ја почнав мојата приватна пракса, така луѓето внимателно доаѓа и бара психотерапевска помош. Нешто слично се случува и сега со тоа што сега веќе и други држат едукативни работилници, па полека некако оди напред. Јас морам да кажам дека сме доста задоволни од Имаго Селф што ја работиме оваа работа, дека сме задоволни со интересот, меѓутоа тоа не е тоа, со оглед на тоа колку самодовербата е. Јас се сретнувам во мојата практична работа, индикатор дека луѓето не се стрекни, не се задоволни, остануваат, стагнираат, а не знаат што се случува. Секоја животна криза што ги вади од контакт,
od tekovijeto ili koga jednostavno ne zna zašto se taka ne raspoloži ni nemat inicijativa, stojat vo mesto, postojano se vraćat na svoje to minuto, a pri to nikakvi ne gledat izlezi. Optereteni se su negativni misli, ne ume da kažat ne i se podvijanje na vnetrešnji od kritiča, дека во прашање е доведена нивната самодоверба. Па во контекст на тоа, на соглед, и со оглед на тоа што ова е дводневна, по два часа нели работилница, мислам дека ќе си има доволно време да се зафатат и овие други теми, што исклучително имат високо влијание кога станува збор за самодовербата. А тоа значи да се научи како да се стиша внатрешниот критичар, он е глас во нас што постојано не кажува во некои неболози, да. Иначе тој се формира од петата до седмата година во животот, под влијание на нашите родители, а подесна сами ние го негуваме со убедувањето што ги носиме и постојано и таму ќе биде исто така ставен акцентот како да се справите со вашите ирационални убедувања што ги носи од вашето минето, а што денеска ве кочат, односно инхибира, која станува збор за вашиот професионален или личен успех. Значи, и за убедувањата, како да излезете на крај со ирационалните убедувања. Да речеме од типот, ако постојано ви збореле ти, во животот никош ништо нема да постигнеш, тој човек, независно од способностите и капацитетите, соглед на тоа што тие убедувања влијале на самодовербата, таа да стане климава, која ќе дојде во ситуација на вистина да може некој проект да реализира, тој ќе се откаже и ќе го саботира, верувајќи дека или воопшто нема да почне, иако длабоко во себе знае дека поседува вештини и знаење тоа да го реализира. Значи, убедувањата, потоа ќе зборуваме за комфорната зона и како од комфорната зона да се излезе и зошто треба да се излезе, затоа што таа во почеток ни дава чувство на удобност, знаете, познати пријатели, позната работа, познати места на кои што излегувате, во почеток влијае позитивно. Меѓутоа, со оглед на тоа што седи на мајка цел универзум е енергија и движење, и ние сакале или не, постојано се менуваме. Така да, ако станеме во комфорната зона, ние во живото стагнираме. Едноставно ние ја преземате диригентската палка во своји раце, а животот вака или онака ќе ве смени, нели? Постојано е движење, зошто да дозволите животната стихија да ве води, ако можете самите да си го одредите правецот во кој што ќе се движите. Е сега, нужно со тоа излегување се поврзува стравот, затоа што се што е непознато во почеток може да не плаши. Меѓутоа, ако знаеме дека за тоа ќе имаме големи бенефити, ќе бидеме подготвени и таков исчекор да направиме. Многу е важно како да научат луѓето, а тоа исто така ќе стане збор, и како да ги контролираат негативните мисли, зашто негативните мисли раѓаат негативни емоции и човек кога е обседнат, мислам фигуративно кажан, обтеретен со негативни мисли и негативни емоции, тој едноставно не престанува пасивен, запаѓа во некое деструктивно самосожалување, во нека апатичност или станува депресивно расположен. Меѓутоа, со негативните мисли, прво да им кажам на гледачите, дека треба да престанат да се борат. Затоа што ако се борите со мислата, која у ствари ништо сама за себе, ја нема моќта што ние ја даваме, на тренингот ќе исто така преку одредени техники ќе научат како да се справуваат со негативните мисли. Меѓутоа сега еве да откриеме нешто на кратко би кажала да речеме дека е добро да бројат кога има негативна мисла од 17 наназад до 0. 17, 16 така со паузи до 0. Ова е потврдено дека после тоа негативната мисла исчезнува, затоа што се вибрација, се енергија и нашите мисли се енергија. После 17-та секунда, ако нели не сме ја применили да речеме оваа техника, нашата негативна мисла добива одредена вибрациона моќ, почнува да вибрира, а универзумот за време од 68 секунди одговара на нашата негативна во случајов мисла. Или, например, оно што е многу важно да го запамтат, кога станува збор за негативните мисли, едноставно да кажат, ова е само негативна мисла, а тоа не сум јас.
Znači, ovo je samo negativna misla, to ja ne sum jaz. Što ovo znači? Nikoga, kad dojde me vo kontekstu negativna ta misla, počnuva me da je analiziram i da vlegujem vo sadržinata na samite zborovi. I toga zapadjam vo jedan zatvoren krug, se trudim na mnogo načini da gi potisnem so prebe, mnogo jadenje, pijenje, sportuvanje, seks, droga, alkohol i tako natamo, zboram ne za jedna negativna misla. Ako negativni od način na razmislumanje, sekojdnevni je na ličnostna, mjesto da nauči kako da izlaze na kraj su negativnite misli, pravat, odnosno izbirat nekoj substituti, nekakvi zameni. Okay. Isto tako je mnogo važno i za, na trening kje stane zbori za to, a kako da ga odredime našite lični granici, zato što ako vi ne umete da go omeđate vaš odličen prostor, jednostavno to je i karakteristika, pročem na ljudje to su niska samodovereba, da imate premnogu porozen odličen prostor, ako uopšte i može da se stane zbor kajni za nekako fličen prostor. Znači, ako zamislime deka sme nije v centar od na našeto bitije, kako evo, v centar na radijusot, zamislite vaka okolo vas je na vaka crvena boja, obeležena linija. To je vaš odličen prostor, duka se vašite stavovi želbi, svajtanja, vašata intima, ono što го носите како од вашето минато, вашите надежи. Значи, се оно што ве прави токму тоа што се, сте, посебна индивидуа, различна од другите индивидуи, и мора тој личен простор да биде ваш, исклучително ваш. И не смеете на никого да дозволите да влегува во вашиот личен простор. Е, сега, ако замислиме на пошироко, да речеме со портокалова обележена граница околу таа црвена, тоа е она што за некои луѓе и во некои ситуации умееме да ја направиме порозна, да дозволиме некој да влезе во тој простор. Меѓутоа, ако забележиме дека луѓето почнуваат тоа наше дозволување да го злоупотребуваат, едноставно ќе замолиме да му кажеме дека премногу благомеканет во нашиот простор и дека е време да излезе. Нормално, тоа се доведува во тесна врска со нашата умешност да кажеме не, зато што често, особено кај луѓето што немаат висока самодоверба, а тие сликата за себе ја формираат на основа на мислењето на средината, како средината ги прифаќа и како ги оценува, а средината, знаеме, дневно може да го менува своето расположение, па денеска да ве пофали за половина час да ви искритикува, можете да замислите како се чувствуваат тие луѓе. Меѓутоа, ви се нуди начин како и на нив да им се помогне. Личната слика да ја формираат на основа на тоа што тие се и да ја прифатат таа слика и во однос на самите себе и во однос на околината. А кога другите ви дават забелешки позитивни или негативни, тие не смеат да дозволите да тие ви го менуваат односот спрема себе или спрема околината. И постојано да си поставувате прашања, па зошто не ме прифаќаат, па зошто ова, па зошто она, или ако ве фалат, вие да живеете на тие пофалби кои се од краток, да речам, период. Затоа што луѓето не се заинтересирани за другите, а со невидена леснотија носат заклучоци, односно одлуки за другите и судови, токму така, за другите луѓе. И кога имате ниска самодоверба, вие сте подложни на влијање на таа. Просто сте, знаете како, на таа оценка. Просто сте како еден лист, а дува силен ветер, па вие четете на така и навака. Значи да се каже не е умешност. Дека сите овие фактори кои што ги набројавте, како кажувањето не, па личниот простор, интимата, ненавлегувањето, недозволувањето и уште све што набројавте овдека, како да си се надоврзуваат од едно на друго, на трето или некој ланец кој што ја гради целата ниска самодоверба кај една личност. Па знаете, се во, впрочем, во психологијата, не како наука, зборам во практичната примена, кога станува збор за нашиот ментален живот, ништо не имате посебно одвоено од другите делови, а и, впрочем, не е и физички, и ментално сме во некоја симбиоза. Така да, ментално, ако ви стоите добро, тоа ќе се рефлектира на вашето физичко здравје и обратно. Меѓутоа, овие фактори, што јас ги набројав, мислам дека на нив
Посебно ке се стави акцентот, затоа што праксата покажува и теоријата тоа го говори, дека имат исклучително висок коефициент на влијање кога станува збор за нивото на самодоверба. Значи, апелирам да дојдат луѓето да не се срамат, не значи дека се болни, дека не, со нив нешто не е во ред, ако побарат или индивидуална помош во психолошкото советувалиште или едноставно да ги посетувате едукативните работилници, затоа што се поставуваат одредени теми, акцентот се става на поставената тема, се работи на конкретни методи, техники со презентација како тие да се применуваат, постои отвореност да се постават секаков тип на прашања, али ги замолувам да бидат сепак во контекст на темата, да не бидат како лични своји истории да се раскажуваат и така. Веќе го кажавме и уште еднаш, веќе го повториме телефонскиот број каде што би можеле да се обратат за повеќе информации во врска со тренинг работилницата кој што ќе се одржува на 9 и на 10 ноември во Public Room, кажавме 070-585-033. Тоа е телефонскиот број каде што можат освен да се информираат за оваа едукативна работилница која што ни предстои, исто така и за други прашања или можеби личен контакт да, со вас. Да, ние може да ги упатиме преку овој телефон и на веб страницата што имаме, на Facebook страницата, таму се постираат сите едукативни работилници со конкретни објаснувања или едноставно на YouTube каналот и така натаму постат извори. Меѓутоа да еве телефонот нека биде првиот контакт телефонот, за повеќе информации кои што може да ги добијат. Оние што досега учествувале знаат за нашата веб страна и Facebook страната, меѓутоа другите еве нека се јават. Како ви да имаат проблем или се заинтересирани за едукативната работилница, им стоиме на располагање. Уште еднаш да спомнеме, со оваа дводневна работилница која што ќе се одржува 9 и 10 ноември, нема да се реши проблемот, нема тука да се набил да самодовербата и да има за целиот живот. Значи, тоа е нешто што понатаму ќе треба да го прават во текот на својот живот, редовно, според потребите, лични или индивидуални. Тука се учат постапките, тренингот, како тоа да го прават понатаму сами. Како што учиме во живота за се и се што. Така и ова. Уште еднашка благодарност што бевте наш денешен гостин во 24 од се срце. Се гледаме повторно со нова тема. Секогаш има психолошки теми кои што се интересни за луѓето. Ви благодарам. Благодарам со задоволство. Благодарност и до гледачите кои што и ова утро беа дел од 24 вести и утринската емисија 24 од се срце. Се надевам дека бевме интересни. Го задржавме вашето внимание. Се гледаме утре во истиот термин 9:15 час. Пријатни секој добро.